Претседателот Ѓорѓи Иванов и неговиот словенишки колега Данило Тирк присуствуваа на бизнис форумот посветен на деловната соработка меѓу Македонија и Словенија. На истиот учествувале околу 140 македонски и словенечки компании, а дел од нив воспоставиле директни контакти за деловна соработка, а биле разгледани и потенцијалите за заеднички настап на трети пазари. Генералната оценка на двајцата претседатели е дека сѐ уште не се исцрпени сите можности за економска соработка меѓу двете земји и во наредниот период треба повеќе и подобро да се искористат потенцијалите што ги нудат македонскиот и словенечкиот пазар. Според вице-премиерот за економски прашања Владимир Пешевски, македонскиот дефицит би требало да се намалува со зголеменото присуство на словенечките инвестиции, како и со зголемениот извоз на македонските производи на словенечкиот пазар. Директорот на Агенцијата за странски инвестиции Виктор Мизо и најави дека покрај странските инвестиции ќе се концентрираат и на зголемување на извозот на македонските производи на словенечкиот пазар. На форумот учествуваа околу 40-тина компании од Македонија, главно од прехрамбениот сектор, IT индустријата, логистиката, автомобилската индустрија и туризмот, а од словенечка страна присутни биле околу 100-тина компании. Од словенечката страна е изразена и подготвеноста да се помогне на Македонија со експертска помош за искористување на средствата од предпристапните фондови на Европската Унија. На вчерашната средба со премиерот Борут Пахор договорено е да се стапи во контакт со Брисел и да се формира експертски тим кој ќе ѝ помогне на Македонија во искористувањето на овие фондови.